štom dicatave, kje dozna, treba da razgovaram i samo interes. Но тоа сега не можам да го направам. Барем не денес. Сакам пумбаво да го паметам денот кога се умажим. Не ти ја поеден две, ја и глед на две, ти ги вкачи. Никој да еден и јаш кој е. Глад. Тоа не го дозволува. Не можам да го разберам тоа што го направи јаш. Дори и моите деца ги скористи. Поминаме девиот месец. Немој да ма срами сега, убаво бес. Се гледа, се гледа. Од насмевката ти се гледа. Ми се чини како да лета на во гласите. Милкин, свеќата нема кратко да трае. Але, Лакерко, што зборуваш, па ти? Какви сте тие зборови? Татко ми не е дома. Излезе да прошета, па ке се врати. Тетка, сада, като да ќе се береме мој далишто заедно, кога ќе дојдам интереса, сум подготвана. Значи, ке си одите. Значи не сакате тука да останете. Вака ќе биде подобра. Ние така и без подобра. Те фал боле би било не гори. Да. Тој тав. Ама ко да знае, изгледа солидно овако све. Да, виж како ја, ја за мало да се ја излажа. Но изгледа многу добро овако да, каде видиш. Таа куќа е полна со спомени на друга жена. Но секаде ке чувствуваш неа. Ке се чувствуваш ли таму пријатно? Ја сакам да бидам таму каде што ќе бидам интерес. Нашето место е покрај него, без разлика за која куќа се работи. Сега оваа куќа нема да биде весела. Толку многу се навикнах на мојата душичка. Не знам што ќе правам јас без него. Те молам, немој така да зборуваш. Нема да биде исто како што беше до сега, Керко. Тука постојано ни бевте пред очи. Ти ко су, мили? Да. Душа. Не ли ти мокре? Мокре. Посуши. Е, суши се брзо. Еве ова. Лила редовно ги пие овие лекови. И затоа сакам да знам зошто толку различни лекови користи. Нема зашто да се грижиш. Здравјето на Лила е сосема добро. Тогаш зошто пие толка број на лекови? Погледни ги само. Нема ни име. Не се знае кој ги произведува. Лила по природа е многу нежна. И реков дека на неја добро ќе и дојдат витамини. Тоа се само витамини. Ти не си ги пребишал? Не, не. Утрово и потече крв из носот. Притисокот и беше висок. Не знам што се случува со неа. Без потреба се вознемируваш. На притисокот може да влијаат многу работи. Што ќе заакне, тоа ќе и помине. Не грижи се. Нека продолжи да ги пие. Кога сакаш, ако ти затребам. Знаеш дека здравјето на Лела и за мене е многу важно. Благодарам. Што правевте вие додека бев отсутна? А, секако ти не знаеш, Лела. Не знаеш што се случи. Не знаеш само колку имаше карање во куќава. Што се случило?